изградба на нова и реконструкција на постоечката патна инфраструктура. Ја изградивме автопатската делница меѓу Куманово и Табановце во должина од 7,6 километри, во вредност од 15,5 милиони евра и 26 километри обиколницата околу Скопје во вредност од 125 милиони евра, од кои преку 80%, односно околу 100 милиони евра, се реализирани по изборите во 2006 година. Изградени и рехабилитирани се вкупно 190 локални патишта во вкупна должина од 412 километри, во вредност без малку од 30 милиони евра, и дека отпочната е изградба и рехабилитација на 105 локални патишта во вкупна вредност од 20 милиони евра и должина од 216 километри. Како и тоа дека изградени и рехабилитирани се 15 регионални патишта во должина од 318 километри и вредност од околу 50 милиони евра. Работата на автопатската делница Демир Капија — Смоквица се одвива со полн капацитет и динамика. Заклучно со декември 2013 година, во овој патен правец се инвестираат околу 40 милиони евра, а целосната градба и инвестиција од 220 милиони евра планирано е да заврши до 2016 година. Ексим банката на Кина, а потоа и Министерството за трговија, одобрија заем за изградба на автопатот од Скопје преку Свети Николе до Штип, 50 километри, со преференцијална камата од 2%, и дека во завршна фаза на одобрување во Министерството за трговија е заемот за автопатот од Кичево до Охрид и Струга, 57 километри, под истите поволни услови. Износот на инвестицијата на овие два автопата ќе изнесува околу 574 милиони евра без ДДВ. Продолжуваме понатаму. Делата продолжуваат.